Владата ги поддржува земјоделците за повисоки цени, но чуди зошто не протестираат пред откупувачите, констатираше премиерот Христијан Мицковски, одговарајќи на прашањето за откупната цена на ајварската пиперка, поради која земјоделците и некои нивни здруженија реагираа јавно. Но она кое што е многу чудно, сакам да напоменам, кое што мене ми беше чудно од тие брифинзи кои што ги добив од министерот, е фактот дека и ние ги поддржуваме земјоделците за повисоки цени. И кога им рековме, ајде да одиме да протестираме заедно кај откупувачите. Знаеме кои се три-четири откупувачи најголеми, ајде да одиме, еве, на една локација ќе биде министерот, на друга градоначалникот еден, градоначалникот два, а рекоа не. Рекоа не, зашто да протестираме, па тоа нас не ни одговара. Па чекајте, велиме ние, ако вас тоа не ви одговара, владата не откупува. Еве, ние ве поддржуваме, ние сакаме да имате повисока цена за вашиот род и заслужувате повисока цена. И треба да имате. Вашиот род од страна на откупувачите е потценет, ајде заедно во откупните центри да протестираме сите. Е, тогаш наеднаш се постигна договор, наеднаш се договори, наеднаш се затвори целата оваа приказна, но добро е што сега сите се задоволни што откупот веќе неколку дена тече онака како што очекуваме. Инаку, производителите и откупувачите сепак се договорија за цени според кои ајварската пиперка се откупува по цена од 40 денари за прва класа, 30 за прва, втора класа и за индустриска класа и 15 денари за пиперка класифицирана како најниска класа.